Drag náš oče, diakone, dobrý mi dojdovte si celo to vaše bogoljubivo semisko, otec Žarko i náš slovjanec, što je oženeca jedna prekrasna diakonica o Romanija, glavno je na ta zavuzana zemlja Budešta. Revno se dvoj ljubav ta kod Hrista, Gospodi Svita, ta Crkva Božja. I prepol se ljubav se razvija, ne propušta se koja godina da mi dojde da mi poseti. Da go prosao bi Gospoda s od nas psite zajedno. Gospod prosi da go prosao nego i celo to njegovo čudesno, bogoljubivo semejstvo. Dneska, najmili moji, čitavme jedna sinkopa od Evangelije to nasvjetio apostol i evangelist Matej. Vone, a Hristos nasvjetite apostoli na jedan poseben, paraboličen način. Bitna prikazka i raskazuva mačeničkata istorija na svetata Crkva Božja, istorijata na svetog, istorijata na čovešnju. Način je tako što Hristos go odbira da ne bi otkriva najgolemiti, najsvetite tajni na visti na bogomudro izbiran kako zlatna sredina prihvatljiva za site kategorije na ljudi. I obrazovani i neobrazovani, i stari i mladi. Evangelije to sve koji može da go čita i sve koji go razvira, pomerat od svojte istinske potrebi. A potrebite na čovjeku zavisat od merata na njegovu rast, njegovo to rastenje po merata od rastotna visočinata Hristova i sve to ani go kažu ga golemi od apostol na narodite Pavla. Do deneska Hristos na apostolite i preko njih nam site suštinski nije razotkriva sveštenata istorija na svetot i čovešku. Vonea so jazikot na parabolo, to rekov me, preboga so simbolični pojmi, košto zahteva poseben egzegetski i hermeneptički zahvat. I tretji, no nije se to naše kažuje, ki osvedljime na najprosto to, najjednostavno to, to što je najbitno za nas. Gospodar, od za kogo što se zboruva u ta parabola je svetotrojični od Bog. A loz je to što toj go obrabutuva, go zasaduva so vinova loza i potom go graduva so bedemi, silni gradi kuva i iskopuva bunar. Svetot, osobeno ono ko što treba da bide zakvasen od svetata Crkva Bože i ovečnet, odnosno spasen i sodejstven i so postoječki so svojeg suda. I tuka najvozljubeni moji braći i sestri daje na red faktor gospodar od svetota go suzdava i tako ograđeno to lozje, tako obrabotenje od vinograd rabotuva lozari, plateni i zadolženi da se grižat za lozje to, a potem da bi soberat vodadeno to vreme, u vreme to koga ke dojde
да ги соберат плодовите што лозието ќе ги даде и да му ги предадат на својот Господ. И потоа чувме како тоа време стигна, се случи, поради што Господарот испрати слуги своји при виноградарите, при лозарите, за да се собере водот и да се однесе во домот на Господарот. Но господарите, лозарите во слугите од Господарот испратени, препознаа можност, доколку ги ликвидира, да го присвоја циот род за себе си. И така и постапиле. Свирепо ги убиле пратените од Господарот работници. Потоа Господарот затоа не им се наутил, со ништо не им се заканио, току испратил нови слуги, побројни од првите. И тие ја доживеале судбината на предходните, зашто алчноста на лозарите биле голема, и тие не ја пропуштале шансата тугото да го присвојат за себе. И најпосле, Господарот го испратил својот син, и кога го здогледале синот, нивната алчност постигнала максимум, и во ликвидирањето на синот на Господарот ја виделе можноста да го присвојат за себе лозу. И така постапиле, го убиле и синот на Господарот. После што се постави прашањето, а што ќе направи Господарот со тие лозари? Светите апостоли кои што ја слушале оваа парабола одговориле дека Господарот жестоко ќе им се освети и на местото нивно ќе вработи нови лоза. Најмили моји, во оваа чудесно символично ткаење на историските настани запишани во Стариот и Новиот Завет ја препознаваме Старозаветната и Новозаветната библиска историја. Ги препознаваме ликовите на светите пророци и на светите апостоли, кои што се ликвидирани од лозарите на свире маченички начин. Го препознаваме истото ликвидирање и на Синот Божи, Богочовекот Христос. Но за Светата Црква Божја е кажано дека не ке можат да ја одолеат ни портите на адот. А Богочовекот Христос е неуништлив. Тој не им подлежи на законите на смрт, а не им подлежи на законите на смртта, бидејќи не му подлежи на гревот. А гревот и смртта не се достапни до него, бидејќи е совршен и несмртен, безпочетен и бескрај. Тоа е нашиот сојузник, нашиот животодавец, нашиот спасител, нашата надеж, нашата радост, нашето спасение. Кој е тој што ќе не уништи? Кој е тој што ќе ја уништи Светата Црква Божја, нека помени? Тој и таквиот заборава, дека животот, смртта ја победи на крст. Таквите забораваат дека човекот е најслободен кога виси на крст. На крстот се распи на стариот, гревовен и смртен човек.
На крстот не умира човекот, туку неговата смрт и неговиот грех. Тогаш од што ќе се плаши? Особено ако знаем дека сме ново избраните лоза, задолжени и одговорни да ја чуваат светоста на овој свет и светоста на се човечката заедница. Ако треба така да се сочува со нас, тогаш нашата вера во несмртниот живот никогаш не сме да ослабе во нас, а уште помалку да не напушти, да ја заборави. Затоа, возлюбени мои браќа и сестри, православните монаси, кои што растат, вишнеат по мерата Христова во монашкиот подвиг, спијат со череп на мртов човек покрај себе си или во мртовечки одар, за никогаш да не ја заборават смртта. Велики смртта, доколку ја паметиме како најголем непријател наш, што треба да го победиме, е најголемиот воспитувач за нас. Чувар на секое добро, чувар на нашето духовно, душевно и телесно здравје. Господ милостив, да ја чува таа свест за избраноста наша, која што не прави особено одговорни за еднината на овој свет и за еднината на овој човек. Амин. Амин. Затоа го говорим.